Мостот при влезот во општа болница, а со тоа и во итна медицинска помош, беше тесно грло за реализација на сообраќајот. Со месеци и години наназад граѓаните се жалеа на непродниот пристап кон мостот по улицата Страшо Арбапчи. Несовесни граѓани ги паркираа своите возила, кој каде ќе му текне, пред продавниците или пред влезот на мостот, не водејќи сметка за итноста на случаевите кои се носат за укажување на прва помош. На ова место од утре па се до вторник ќе биде затворена улицата Страшо Арбапче. Причината е изградбата на мостот кај општа болница. Општина Кочани се зафати со решавање на проблемот со пристапниот мост кон општа болница. Оттаму известување до граѓаните дека од 5 до 8 мај, од утре сабота па се до вторник, мостот кај општа болница од кај улицата Страшо Арбапче нема да биде во функција поради изведување градежни работи. Граѓаните кои имаат потреба да ги користат услугите на општа болница или здравствен дом, приодот кон овие здравствени установи ќе им биде обезбеден од кај улицата Димитар Влахов кон улицата Милан Зечар, односно ќе се користи